Добро вечер, драги гледачи, добро дојдовте од третата епизода на мојот подкаст. Се надевам дека првите две епизоди ви се допадна, така да оваа епизода ќе имате можност да слушате еден многу добар музичар, многу добар диџеј кој веќе обстојува на сцената повеќе од 20 години. Нема што да должам, еве, по ова ќе дознаете кој е, уствари ја ќе ви кажам дека е Панчо од ДНК, односно диџеј Шорти Пи, па ќе видите што муабет си направивме и ми го поклони CD-о за мене, пише од срце за Бомбакис. Фала ти! Здраво, Панчо, добре дојде кај мене дома е во моето ново студио. Се надевам дека добро ме најде. Добро те најдов, добар Далеко сум гостин од си. целта аеродром. Не може да си аеродромец, а да не си добар хост и гостин. Реално, Фала ти, мекичко, удобно. да, баш кој за на подкаст така сакав лабо да биде. Супер. И фала што дојдеш а прифати без размислување по нуда. Тама работа. Баш кога сме аеродромци мора да се поштуваме негде. Па и не само тоа, него јас секогаш сум поддржал креативни луѓе кои сакаат да се бават со нешто што е модерно сега. Подкастите кај нас допрва доаѓаат, иако у светот се едни од најбитните, дури и побитни може и од Елен и сите оние големи овакво емисии кои ги има. Јеби го, интернетот стана голема работа, за некој е добра, за некој не е добра, ама у секој случај мора да си во тренд и реков буквално допред концертот и не идевме многу, пошто немавме што да дадеме и да кажуваме. Некојаш ние сме 20 години на сцена, некојаш сум јас сам доседен за себе. Сите знаат, генерално ние сме отворени, јас и Андреј, и јас како Панчо, така да не гледам причина зашто да идам, ама сега гледам да ги поддржувам сите оние кои ќе не викнат и едноставно да им даеме кураж и мотив да работат. Знаеш дека кај нас се касти после 10 години доаѓа, таква ни е државата, таква ни е. За жал е така. Али еве сега кај нас и умода подкаст, па викам ај зашто да не пробаме. Ако убаво, се што е креативно и нешто што ја ги поддржувам сите оние кои сакаат да преку овакви подкасти да ги забавуваат луѓето, да ги едуцираат на некој начин. Знаеш, првиот пат ако сум видел на твој подкаст дека правиш драми и го користиш за некои лоши работи, никад не би дошол. Мислам, може да ми бидеш и брат, ама нема потреба, знаеш, тоа е најлошото влијание кај младината, како се користи оваа голема алатка. Да, реално, мислам дека и можеш да извлечеш многу повише на подкаст од луѓето, него да идеш во емисија и да правиш некои прашања онака без везе, само ти едно исти прашања ти поставуваат и ти тоа се врти цело време. Можеш да кажеш нешто, например, од кај Панчо, кај потекнува детството, да ми кажеш нешто, ги интересира сигурно луѓе. Види, не знам дали знаат, јас сум генерално роден тука у Скопје, у Чаир, ама до една година станот ни бил во Карпуш 3. Значи, руски згради. Па види, цел живот, ако таа една година или 9 месеци кои ја не ги памтам никад, да ми кажеш сега не знам кај е зградата, се рачуна дека не сум цел живот аеродромец, онда окей, значи јас сум тогаш 41 година аеродромец. Да, не, добро си пораснал пак. Се си поминал во аеродром, така. Лисичен не постоеше тогаш. Овој новиот дел позади Тобако 2 не постоеше, Тобако 2 не постоеше. Ништо немаше. Чисто аеродром бил. Ништо немаше. Знаеш, често примав тетанус пошто крадевме даски од градилиште и за греди, за табли, за кошеви, па многу често примав тетанус пошто на некоја шајка ќе нагазиш и такви работи. Така да јас сум дромец, хардкор дромец. Навијам за МЗ-та, тоа не смеам ни да не е ни логично, нели? Да. Ги приметив, епте ми е драго. И не знам кој од аеродрома навија за некој друг клуб, тоа е символ на градот и повеќе сум локал патриот од патриот и сум најнормален, можда и понормален од нормалните луѓе и тоа што сум на сцена ми дава малце поголем притисок да тоа кога ќе отидам на кафе негде кој ќе ми ја сгрешат нарачката,
си нарачувам друга, а сгрешената ја плаќам да утре не испадне овој се курчи, знаеш. Да, нормално. И тоа ми е поголем проблем од сите вас. Да, реално. Реално, а кажи ми какво било детството за разлика од сега у аеродром, ти кога си растал тогаш? Па види, знаеш, Пошто ги немало овие технологии. Да, види, колку и да објаснувам јас сега на моите деца или на тие што се генерација кои веќе ги разбираат работите 18 плюс 17, 16, више се сите напредни. Бомба, брат, како ние сме функционирале. Доаѓаш од школа, имаш клjuč со овакво ортомче, како се вика, Да, на времето. некое, да, јаженце, и на конец, уствари, и мене школото ми беше, ја учев у Лапе, бев прва генерација. Не учеше у Пулевски? Не, децата ми се у Пулевски, Едвард Кардель. да, Едвард Кардель бившо. Ја бев у Видое Смилевски бато, така. И ја бев прва генерација, кога се отвори школото, бев прво оделение. И прво, значи, прва генерација од прво до осмо кој заврши, извинете, и бев првата, ама мислам и последна Титов пионер. Ако не се лажам, или... Да, ја имам слика, не знам, ако ти ја најдам, ќе ја пратам да ја вметнеш. Титов пионер, имавме книшка вака, бевме сликани. И имавме едно феноменално детство, да се родам сега пак, ако ми речеш што би менјал, ништо не би менувал од прв ден, може некои ситни одлуки. Добро, тоа што дете не си ни размислувал. Па не околу деца, зборам конкретно до сега. Иначе за дете ништо не би менувал. Живеев во едно мало, се го викаат Јурук сега одново, иначе таму беа флиперница Джокер, мало некој го вика, кај камењарите. Кај живееш у Црна 13-ка? Не, тоа беше од после, кај плавите, нели, кај што е на самиот ќош. Да. На самиот ќош, на раскрсницата, у плавите, иначе претходно 18 години живеев до самата ограда на војската. Тогаш имаше сериозна армија, и кај касарната, и значи одма тука имавме терени, хајбери, многу спортувавме, се играше, ако има на пример светско кошарка, игравме кошарка, ако има атлетика, освен ватерполо што не може да играме. Шмуркана топка Не, па тие не знам ни дали ги знаат, шуто дупе, шмуркана топка, камај, долга магарица и ред други социјални игри кои не се на социјални мрежи. Да, реално сме имале детство порано и јас сум го фатил, мислам дека последниот во со тоа. Не знам уште дали има седење, ја кај да поминам, многу ретко се седи пред мало, нема мало. Собиранки, ама ние немавме телефони, исто и кој имавме, нели, немаш телефони, ја имам од 2000-та година, која искочија. Да, ама не беа вакви. Не беа вакви, далеко од тоа. Да, Nokia и такви некои големи имаше на банани, па излекување. Ја као што сум низок и лесен, сега, добро, уште сум лесен, фала Богу, па идев на една страна цело време, пошто телефоните тежеа. Дури толку сакав да имам телефон, додека чекав да ми се уклучи, не можеше одма да се уклучи. Тие 2-3 дена го носев телефонот и шетав со без картичка, кога да ве гледа дека има телефон. Ја тие фори ги правам, добро. Така да сме сакале да видиме ин, као и секој млад што сака да види ин. Не било тоа фрустрација или комплекс, него си сакалете. Тоа си го имал, као најверојатно, појма нема. А може и комплекси некои биле, појма нема. Не знам што да ти кажам. Се е можно, ама не верувам дека е тоа. А види, знаеш како... Ние сме аеродромски деца, немаме некои комплекси. Да, ама, знаеш, идеш, почнаш да бидеш менаџер у град, девојките гледаат поише материјално, ти си немал, јас сум возил фичо, мајка ми, сме немале ни кола, мајка ми немала пари, Бог да ја прости. И знаеш, сето тоа на некој начин те држало некако чудно. И затоа викам да бидам искрен кон себе, може и да било некој комплекс, знаеш. Али детството ни било феноменално, сме се дружеле, јас сум израснат без татко, сум немал татко никогаш, али па сум имал милион татковци, да не ме свадиш погрешно, мајка ми била честна, него мало, знаеш, ме растеле, сум јадел кај нив дома, кај многу луѓе, сме мало, имало 50 луѓе, ја тоа што сум денес сум благодарение на сите оние умни момци у мало,
не знам, Миле Трајче, Даре, Зоки, Наум, сета таа музика која сум ја слушал, сум израснал на панк, на хеви метал, на рапер, имало многу тешко, ама ете јас некако сум се пронашол у тоа, но онаква сега е веќе алтернативна музика, тоаш била поп, не знам, Дейвид Боуи, Бој Џорџ, Да, порано шо. и Нексес, и Легенди. сите, па да, сега се више легенди, тоаш јас, Бој Џорџ и не знам, Џорџ Майкл ми било као, вау, катастроф, умало не си смел тоа да слушаш, знаеш, ама од друга страна, и не ги окривувам децава, знаеш, и младината, они си слушаат сега нова музика и тоа е све окей, и ја ја слушам таа, ја ја пуштам таа музика, ама нема споредби, него секоја генерација мора да има свој идоли, свој бран. Ако тоа го нема, онда ќе проблем. Реално. Као што јас сега не можам да сум идол на деца од 11-12 години, тоа ќе биде погрешно, они може да ме знаат, ама ја можам да им бидам татко и не може да ме идолизираат. Знаеш, мора да има децава кои се сега нови, актуелни и така треба да е. А дали мислиш дека порано имало поише поштовање од денешни? Да, Според апсолутно, меѓу стари и апсолутно, млади и така. апсолутно, апсолутно, Јас мислам дека апсолутно. деца ништо Нема, не не, поштуваат не. А нема. Кај има Панчо завршено средно? Средно имав физкултурно. До трета година. Учеше нешто кошарка да не? Па играв кошарка. Кошарка? Играв За кошарка, да, па нормално. Во МЗТ. Мора да се почне од него. И иронија, после го поздравам стално овој Кичо, мојот тренер кој у таа селекција од ние бевме 7-8 одделение, имаше многу селекција, тоаш не се плаќаше, него ептен ако имаш врски или ако си стварно добар и тренерот нешто видел у тебе, не мора да си добар, ама ете видел некој потенцијал у тебе. И од тренинг од 50-60 деца, па знаеш, другиот тренинг остануваат 40, па 30 и остануваат оние 15 за тренинг. И па генерално ајде да кажеш така. Најдобрите или што реков што видел потенцијал у нив. И Кичо ме остави и тука дојде после Бранко, тренирав 2 години, почнав у прва година, нели прва година тоаш беше Бранко Крстоевски тренер исто на повозрастните у МЗТ, ми беше професор у школа. И иронија голема, ја играв у центар. Центар играв? Да. Не, играв во центар. Во клубот, не центар, не. Центар може ако сум играл со пионери. Да. Со пионери. И играв во центар 2 години, па отидов и играв одлично, солидно. Отидов во Америка, 4-та година ја завршив таму, играв таму, имав стипендија од тоа школа за 3-та дивизија на коледж, Аливет коледж, ама со оглед на тоа што мајка ми не можеше да плати ништо. Се вратив и ете, некој ќе рече не сум сгрешил. Ја можеби ќе кажам една од најголемите грешки, ама Тука престана со кошарката? па да, престанав, сплет на околности, ми го скршија прстот. И кога бев во најдобра форма, фактички тоаш фрустрации почна у мене, нели си тинејџер, па немаш пари, па ти требаат. Не ме плаќа ако го играв. И да ме плаќа, тоа ќе беше као сега 200 евра, со 200 евра што да направиш. 5 пати до град да отидеш, тоаш нели зезање журки, работев као менаџер. И кога прекинав со кошарката, онака ми беше што ќе правам ја ако не играм кошарка, бев у некоја депресија. Бев шанкер, работев конобар, работев у хотел. Да, имаш кажувана за таа прича повеќе пати. Сум работел све. Како се играше местото кај што работеше? Порано бившо булевар беше ли? Сега сум работел. Сум работел у булевар на булевар било едно култно место кај што Тоа беше многу одамна. кај што работеа Пеџа и Гроздан, кои беа едни од главните скопски фаци и менаџери. Ние работевме од која тоа, знаеш, имаше чудна работа. Функционираше тоа, места некој работат 1, 2, 3 години, се отвара ново место, си ти дат таму. Тоа има шемата, така. Така беше. Сега не знам дали е сега баш така. Не знам дали е баш сега така, ама тоаш беше исклучиво. Така и кога малце тоа падна, ни го дадоа нас као втора класа, односно многу млади бевме, ние влечевме помлада генерација и работевме и у булевар, работевме и у корнер, работевме и у менс, не знам, набројме сегде кај не сум работел. Као шанкер? Бевме не као менаџери, бевме многу добра екипа. А како ти улета таа прича од менаџер да бидеш?
Јас сум работел уште од прва година средно менаџер, имаше тоаш на джуниор, тоаш беа джуниор и сениор, после искочи она нешто у средина, заборив како се викаше тоа. Имаше еден збори за тоа. Junior и senior знам за. Junior, senior, измеѓу имаше една, за па као демек фори се праве, али небитно. Работевме на джуниор и работев у Кабри, у Силекс, у Hard Rock и имаше еден клан. Лепак го држеше, другиот клан Гази и Чанго. Ние бевме кај Лепак, Гази и Чанго беа многу јаки и ние, екипа ја Маци Мете, вчера му се роди керка на Мете, баш бев на Мекици и да е жива и здрава Рија. И ние бевме многу јаки како екипа и влечевме доста луѓе и не земаа после у NBA, у таа остара екипа на Чанго и на Газе. И така генерално, така се случи све спонтано, цел живот сум бил на улица. Најверојатно сум имал некоја таква звезда да ги привлекувам луѓе да ме сакаат. А после Ничим изазвени. Одма диџеј или? Па, знаеш како идеше? Прво ја пушев на 6 години прво. Да ти кажам целата хронологија. Се коцкав на 6 години. Ова на 6 оделение, мислам пуштев на 6 години, глупости, грешка. Од 6 оделение и кога ми вика демек затоа не си пораснал. Кога пушеше викам ја као ромчињата, викам од 5-6 оделение и прекинав у 8. Значи 6 до 7 пушев, 8 прекинав, се коцкав, прекинав. Зборам на апарати, со продавање на злато од дома, мајка ми, бурми, мурми и сите тие работи. Нема нешто полошо од тоа. Прекинав и се насочив стрикно на спорт. И спортот ме спаси, генерално. Никогаш не сум мислел дека ќе се занимавам со музика. И на оваа година ми е, ако лани беше 20 години ДНК, оваа година ми е 20 години како диџеј кариера. Значи прво се оформува ДНК, па после Да, Андре отиде у војска, тука прекинавме, уште деца, никој не ни дава спонзорства, никој не сваќа нормално. И нормално е да не те свати нормално, освен ако немаш нагло хајп или не те работи некоја екипа, затоа велам денешниве не ценат, све што им е даено одеднаш, онда после они мислат дека се звезди, они мислат дека се на тебе, тоа никогаш не може да биде, затоа почита е нема, за жал, дека све им е лесно дадено, нели? Кога идеш степ бај степ и кога хардкор тоа се мачиш, онда почитуваш све, као и денес што ги почитуваме ние нашите возрастни колеги. Ми се јави Туна и ми вика, бе, правам, 18 години, дали сакаш да ми пушташ музика? Ја викам, Туна, јас нит сум диџеј, ни знам, ама знам дека имаш колекција на цедиња, слушаш хип-хоп, она, па викам, да, и отидов у Кабрио и истурив на маса, односно на пултот, некој си, не знам, 100 цедиња можда. Ама немаше опрема, немаше ништо. Не, каква опрема, как немав ни слушалици земав од Маци. Маци Стојановиќ, кој е еден од најдобрите техно или електронски диџеј хаус, како и да ги наречеме, не се разбирам таа музика. За среќа мој кум и цел живот другар, повеќе го сакам од брат, да ми бил брат, ќе сум го сакал помалце. И од таму земав слушалки и не знаеш, она, кога ти шо пушташ сега да ти давам, ке прес плей, онака немало тоа конзоли, немало звучни карти, си морал или на плочи на грамофони да пушташ, или на цедиња на CDJ, ама CDJ имало баш тешки беа. Требаш стварно да си добар за да се усовршиш. Сега знаеш имаш синк, секој е диџеј, затоа више не се ја Iris Scratch, Нести, никој не се пишуваме више као диџеј, него се пишуваме Shorty P, пошто денес секој диџеј, знаеш. Мислам, нека си терат, нека работат, немаме ништо против, ама не може од одма си почнал да пушташ и диџеј. Диџеј, тој префикс диџеј значи многу. Треба и да имаш искуство и све. Не само него треба да имаш знаење, да не ме сватиш погрешно, подкаст може секој да направи, да седне и да снима. Јутјубер може секој да биде. Инфлуенсер секој може да биде. Знаеш, тоа е таа предност и мана, знаеш. Да, реално сега не можам ја да идам да пуштам некој. Не, ти можеш, ама не си диџеј. Да, не сум. Има разлика. Секој може да пушта, као што ти можеш да отидеш и ќе менјаш цедиња од YouTube. Ти си селектор. Тоа има затоа збор, има селектор. Имаш едно време јас
На вином пушта. Па затоа ти кажувам, ти си селектор, не си диџеј и ти можеш да кажеш диџеј бомба ке си. Сега у главата на луѓето им е диџеј, ама у професијата на диџеите ти си смешан. Да, И затоа кажи ќе имаме вечер со бомбакис, пример. да. Знаеш, за одма да не почнат да зборат. Шоумен, него... Пример, па не можеш да си диџеј ти одеднаш пуштање, право. Ја. И најболјот еве ја ќе ти ја дам мојата опрема, ти не можеш да си диџеј. Нема шанси да се снедам кога Брат, шпанско село ќе па, ми биде тоа. Исто ко ти сега да ми кажеш едитирај, прави, пусти црта ја пре некој ден. Напиши картон. Кога пишувавме картон, ја ти реков, ле, како пишуваш свака ти час, ја не знам Фидо Дидо да не цртам, знае, да нацрта. И тоа, така од таму дојде и после тоа прекинав, тоа беше роден ден или приватен. И после дојде една екипа се вика Fat Crew, Далтон, Злате, Бране, Џоле, Коко, Даре, ако некој заборев да ми извини, ама таа беше екипата, Чаки. И добра екипа бев, ми ме викнаа, нив им откажа диџеј кој пуштал со нив и првата моја свирка официјална, исто така панично, кај што ми застануваат седиња, па не знаеш што пушташ усред топ забава, пушташ ти Бери Уајт, Луѓе тука чекаат на тебе све. Па да, ти ондак си го сватил. Одговорност. Огромна одговорност и така почнав со нив 3-4 години, функциониравме одлично, правевме сите можни забави на high level, тогаш стагниравме со ДНК и негде тие 3-4 години бев посветен на диџејство, купив грамофони, купив стокет за да ме вози до Битола, до негде до на еден скапан Бела стрела ја викавме. Да завршила работа. Многу ми е криво што го неам, знаеш. Го купив за 300 или 400 марки или евра и си го возев, али боле ми беше од Фичо. Купив и Фичо, ама Фичото ми го крадоа. Кога бев на работа у хотелот и кога станав од трета смена, идам да сидам, го нема Фичото, ми го краде. Од паркинг? Од паркинг, да. И тоа е тоа. Добра, причата со ДНК као почнува? Причата, ја работам у хотел, втора смена, најдосадна смена, подосадни од трета. Тоаш немаше арени, ово, напад цело време спорт и фудбали. И Андреј тогаш се распадна TNT, не кеше да продолжи, пошто нели пак не може, скап спорт е ова и сега е скап и тогаш беше скап, кошташе кој да ти дае пари. Мада тоаш со две песни правеше настапи, се правеа турнеи, една песна вадиш годишно, мелеш по сите можни 30 дискотеки имаше. Тогаш сега нема ни 10. Да, сега сме катастрофа. Не зборам у Скопје, надвор е катастрофа. Многу иселени, ама тоа е друга тема и нема потреба да збориме. Сега збориш со некој политичар кој ти дое. Да. И ја имав еден бенд од тие менаџерската екипа која бевме, Жичо Жикица Тасовски е тренер сега, добар тренер. И е на факултет на ДИВ. Мислам дека е професор, да, и ептене големи таму, а Фичо работи IT нешто. Имавме бенд, се викаше Океј, требаше и Буштур да биде со нас, ама Буштур се откажа, пошто тоаш искочија нови дечки, нели Коки, Камењар, и ние викаме, па и они беа поголемите менаџери, повозрастните, као ние бевме помали една генерација, си влечевме други луѓе, и викаме и они можат и ние можеме, и као направивме, тоа беше зезање. И ете некако влегов таму, ама многу искрено и наивно, и со Андреј почнавме една песна, првата песна ни беше Девојка за Везден, па после дојде, мислам дека Пази дете и не знам што, и она раперите одма овие фейкери у Фубусе, у Дизел снимаат Пази дете, а Пази дете кога ќе слушнеш текстот, значи од тогаш е истиот текст, тоа се збореше за политика, за во ова време на митови и корупција, само ритмот во живот ме одржува. Сегде лага и лицемерие, сигурно ќе го доведе народот до хистерија или луѓето до хистерија. Значи, супер текстот, што тоаш кој да го пуштиш, нема врска. Не зборам дали е добро или не е, него сега се навраќам на текстов. И така испадни тука прекинавме, направивме, не прекинавме него, ДНК си постоеше, ама немаш настапи, немаш финансии. Уште бевте на самиот старт. Да, Андреј отиде во војска, искочи од војска, немаше пари, он не е од некоја wealthy фамилија. И отиде работеше у Грчка
буткаше колечки. Памтам, вика, ја гледам, вика, Каролина јаде, вика, некој бифтек или не знам што, тогаш, вика, била на одмор таму. Не, вика, ја и ги совирам коските после неа, вика, и такви некои работи. Тоа било 90-тите? Не, 2004-5 не било 90-тите. И оттаму он се враќа и ние направивме написна благодарам однапред, која мене ми е една од омилените ДНК стана. Да. Таа е многу добра. Многу добра, текстот е на Принц, целата тема малце е реаранжирана, иначе е земена од Bone Thugs and Harmony. Тие се едни рапери кои ја многу ги слушав, ама многу ми се свиѓа и темата беше одлична. Тоа све се зимаше, ја земавме кај Дарко Димитров, ја снимавме, текстот е на Принц. И таму го слушнал Врчак како пее Андреј и Врчак кој и ден денес што е голем, така беше голем и тогаш, звезда. У вистинска смисла на зборот сега немат звезди, ради социјалните мрежи се едни од... Ја викам дека исто звездите се на небото, ние Да, нема, тогаш имаше. Ако збориме, не збориме за токави звезди, тогаш луѓе, например, ја да снимале волкав успех тогаш, кога немало социјални мрежи, ја нема шанси да шетам у мол. Да. Нема теорија. И ние го фативме тоа време, кога искочи тоа го крие, тоа ми беше другото, да кажам, значи хронолошки го кажувам. Ја работам по бутици, работам се и сешта, работам шанке, работам у меѓу време работам и у бутик, работам и као диџеј, пошто диџејот не ми носеше доволно за да ја можам да живеам од тоа. И работев се и сешто, тогаш пуштав само недела или евентуално уште некој датум, взимаше по некои 3000 денари, 4 ако земеш, вау, негде 2. Зависи, да, ама си го работел од љубов и не си се откажал. Тоа е најбитно за секој млад, е најбитно да не се откаже. Ако почнеш и се откажеш, тоа... Нас многу ни се смееле као ДНК, ебе овој почна. И од мало другари не зезале која и пејач ово она. Ретко кој верувал, ама ете, денес сме тоа што сме, не дека сме нешто не знам што, ама ете вакви такви, па 20 години истеравме. Сите концерти што сме ги правеле да се фала Богу. Ова беше најголемиот до сега концерт. Најголемиот, да. Па не знам дали друг македонски артист го има напунето Борис Трајковски. Зборам да нема седишта доле, да нема ништо, него буквално да биде фул. И мене ми е драго, не ми се пуни мене егото, него јас сум само благодарен на сите кои дојдоа и кои не почитуваат. И ова е победа за македонската музика, зашто сите млади ќе речат, па види, значи македонска музика, имаме македонска музика и ние следно ќе го направиме и секој што ќе направи следен концерт у Борис Трајковски, ние сме први да го поддржиме. И сакаме да се направи. И Андреј сними со Врчак песна Во твоето срце чукам јас, тоа е исто земена песна од I Need a Girl Part 2 од Puff Daddy и не знам што кој е таму. Не, ама ова е Part 2, имаше I Need a Girl Part 1 и Part 2. Ова е Part 2, Врчак ја скина цела, сам си ја зема инструменталот, си напише негов текст и уште многу други, нели затоа и го викаа фейкер она, ама он беше еден од најпаметните играчи кои и ден денес и ова што го прави му е исто многу паметно. Да. Така да тука не спои и Раде не прати нас као дел. Андреј можеш и соло ако сака да продолжи, он нормално. Ние сме повеќе од фамилија и он не кеше, пошто Раде знаеш дека јас сум малце темпераментен? Не само темпераментен, него сум уличер, а Андреј е толку чесен, не дека ја не сум, ни ја ни Андреј не сме останале дужни на никој. Поповлечен, знаеш, наивен, да кажеш, Андреј не е глуп, него е наивен. Иако вика наивен и е равно да си глуп. Андреј е страшно паметен. Он ги знае работите, само не е гласен, за разлика од мене, или као што сум бил, ни ја веќе не сум гласен, немам потреба. Ќе бидам гласен кога треба и кога ќе е некој на мој левел, знаеш. Или да има зашто конкретно на некој фейк нюс и лажги и глупости да одговарам, тоа нема, далеко сум од тоа ниво. Веќе, знаеш, grow up си, созреан си, не само што имаш деца, него го знаеш целиот бизнис и знаеш кога треба да се упуштиш у војна и со кого да се упуштиш у војна, да ми донесе и мене. Не можам на некој да давам ќар
и да се упуштам со некој прво што не е точно, нели мора да ги слушаш двете страни. И да скратам, али убаво е обемно што ти објаснувам ова све. Да, пошто некои не знаат и Па- баш ги интересира. Па некој ги интересира, некој не, него ете убава прича. И не прати Раде, се согласивме со Андри да идеме, искочи тоа го крие, која без под без ништо стана страшен хит, Макфестовски хит. Ден денес. 15 ден, оваа година ќе биде 16-та година. Значи пред 15 години испадна таа песна и кога да ја пуштиш тие генерации ја слушале. И така тргна таму, тргна ДНК више, враќањето на ДНК пред 15 години. Тие 5 години првите две функционираа, па 3 нели онака стагнира и тие овие после. Од тогаш се до ден денес 15 години сме онака континуирано дали имаш 2 песни во годината, 4, ова последнава имавме 4. Некогаш имаш 5-6, некогаш пушташ сингл, некогаш 2. Настап има, фала Богу, се насочивме чисто да е само на бендовски. И мислам дека тоа не одржа. Мада видовме на концертот дека доста луѓе ве поштуваат и доста ги знаат сите песни од А до Ш. И дури постарите ги памтат сите постари песни што се. Па види, знаеш како, ја викам ние сме 20 години. Тоа тие 5 генерации школски по 4, така. Па да, реално да. Така 5 генерации по 4. Тие 5 генерации секогаш велам и факт е тоа. Музика, значи саунд, вкус и мирис те враќа или на убави или на неубави моменти, спомени. Сега, секој залапал девојка смувал на полна месечина, на навлечен на тебе, се јачал у кола со вуфери на пази се од мене. Што сака нека биде. Што сака нека биде, па после срце ја праќа, ја слушал 100 пати кога бил повреден, како што сум ја напишал ја, па што сака нека биде неофицијална химна на ДНК, па у најново време сега најтаз излезе ако утре ме нема, која ги допре многу возрастните. Знаеш, еден рил текст, еден така сосема, знаеш, све природно доаѓало, па искочила, не знам, од утро до мрак со Ена, па некој друг за оние балади, знаеш, се насочивме на тој север и југ. Не знам, кога го види, ние знаеш колку песни не испеавме на албум, ние имаме сигурно преку 70 авторски дела. Многу. И тоа едно медли кое го направивме, кај што испеавме, почнавме со, не знам со која ствар почнав. Рефрени, да. Да, Денови во ноки. Мене некој друг ми омилено. Да. Само рефренот ми го испеавте, малце ми беше така, ама има многу немавме, види, мислевме дека немаме време и дека не кевме да ја држиме публиката поише од 2 сати, 2 до 2 и 15 минути. Тоа се светски концерти, не се фестивалски, кога си на фестивали, 45 минути до 60 е идеално, пошто има и други, а треба 5-6 сати, нели, публика, еден е дојдена за Бомбакис, еден за Панчо, друг за Станко и за Петко и така се тие, пошто јас се бавам и со тој, со букинг, нели? И овакво пеевме 2 сати и сите ни рекоа дека е малци. Стварно нас од јавата, кога го видиш концертот, кога го гледав, ние завршуваме со пази со мене, ја не знам дека сме завршиле. Гледам на сат кога се качив дека завршуваме 2 сати и 1 минута. Мене брзо ми помина, викам зашто толку малце, викам неверојатно, ама знаеш зашто? Зашто и така беше наместено сценариото да цело време идеше нагоре. Ние можевме да го растегавиме, ама знаеш од друга страна па викам овде остана уште желни луѓето. Така да за 25 години се надеваме дека пак ќе дојдат тој изброј и ќе имам уште некои нови ствари, ќе има пак онаа сентименталност да ќе сака да дојдат, тоаш децата ќе ми идат поголеми. Да, и ќе сакаат пак да дојдат и сигурно некои други хитови ќе извадите до тогаш. Види, ние на пример овие последни 3 песни што ги извадивме, ако утре ме нема на Милион денови и романи, ние добивме многу кај повозрастната публика. Реално. Поготово со ако утре ме нема. Ден денес не застануваат, дали поминувам граница, дали теткици, луѓе кои работат у месара, у продавница, на бензиска, зборам повозрастни. Ама таков е текстот. Да, ги допира и тоа ми беше мене идејата. Мене ми стои таа песна идеја многу одамна, али ете сега се погодиле работите, се поголопија джамбовци се страшни музичари,
не сум бил со подобри музичари во студио. Бачка и спотот беше многу добар, многу интересен и многу јаки паци Види, имаше. тоа беше да. Ивкова слава. Да, Ивкова слава. А стварно се дешаваше Да, тоа? да. Колку време се снимаше? Мислам дека некои 7-8 сати, се погоди, баш беше јуни, ама се погоди многу свична Сабајле до топал вечер? од 12 до кај 7-8. Со месо, со пиење, Со све. јадење, со се. Гледај, јас само ќе ти кажам, пошто ти пиеш пиво, имаше испиено 80 литри пиво. Само пиво. 80 литри Да, пиво. само пиво. Така е, Не зборам ракија, не зборам вино, Све не зборам те. тоа. Ја рачунај и без мене, ја не пијам. Да. Алкохол, Знам дека не пиеш. Винци имаше, не фејкав, имаше винце, ама тоа винце беше, Берем. да. И прв пат таму пробав свинско, Али си влече прасечкото, си влече. свинско месо прв пат пробав таму. Кора прв Да? пат да. Не сум пробал свинско. Тоа е најдоброто нешто. Па Си не сум требал знаел, пробам, не сум знаел и Миле Кузмановски седи ја пробам. Викам ова кожава е врв чипс. Као пробам и му вика, како ми викаше мајка, ми вика полека, знаеш дека вика може да те протера. И тука прекинав ја, знаеш. Да. И така. И Наум Петревски е многу јака фаци кој излезе кај вас на сите го забележивме денсот многу јак. Да, имаше меме едно многу јако, Да, да. Не види, Науме најубаво ја го споредувам кога ќе кажам, ќе се сложиш и тие и сите што не слушаат е Тоше Проевски во Фолк води. И он е многу близок со Андре, ние сме блиски, многу го поштуваме пред се, стварно људина. И пејачи ште. Па, затоа реков, кога ќе кажам Тоше Проевски у Фолк води, јасно ние сега ќе го спомнеме Тоше Проевски. Не треба да кажуваме кој е Наум Петревски. Наум Петревски со самото присуство на нашиот концерт, јас се ежам сега, тоа е ни било мисловна именка за нас. Значи, ние имавме сериозен артист на нашиот концерт. Затоа беше така наместено и кога почна Одит звездо, ја испев Одит звездо. И тоа, на самата проба, он требаше стојам само, викам Наум, дај да испееме, ја викам нешто од вас. Што знам, ја викам има ли песна, некоја пејачка. Не бе, вика бра, не бе. Вика бра, че Одит звездо. И јас сега не знам, јас само кога почна па-ба-бам пам, па-ба ја Одит звездо. Кога почна да пее, ја викам што се деси, не знаев дека ја толкав хит. Знаеш, не пратиш, мислам, таква музика, не си бил, не сум видел дека стварно е толкав хит. И од таму све нагоре почна на концерт. Треба и он да направи некој концерт така. Он правеше. Ние требаше да му бидеме гости. Он правеше 20 години кога ние правевме 15 или 25 кога ние правевме 15. Ама ние бевме у Америка. И не можевме да дојдеме, иначе требаше да бидеме гости кај него на концерт. Било исто спектакл сигурно. Со Андрес е секојдневна комуникација. Ги пратам на социјални Да, нонстоп се заедно и е Науме ретко добар човек. Ја уште не сум ни дораснат да зборам за неговите музички квалитети и способности. Знаеме како вокал е, пред се е многу добар човек. А имам некои две прашања што ме мача. Ајде да ги Да се решиме. видиме, нели правиме што правиме и картони и све. Ми рече дека може да ви биде гостин Врчак на концертот. Што се деси со тоа? Врчак беше спремен. Да дојде. Па беше спремен, имаше и фризура направено и секако што треба кај Армент. И Значи, објави и он слика. Таму уствари за да се спреми за кај вас на концерт. Тоа не можам да го потврдам, зашто не знам дали било така и не можам да му верувам, пошто он ми се јави, јас разговарав со него пред самиот концерт, пред да се качам 10 минути, ми праќаше нешто што имаше направено и едноставно не го спомна ништо концертот, ама со друг човек што зборал, ми кажа дека не се осеќал, наш многу близок, дека одеднаш го фатило трема и не се осетил спремен и затоа, иначе да, требаше да дојде. Ама не кевме да го најавиме од две причини. Прво, кој го знае Раде, знае дека и на најдоговорено може да не се појави, таков е. Не можеш да му се љутиш. Он е едини човек, ја викам, кој нема да се појави на собствен погреб кога ќе му дое време. Да. Едини, ме разбираш. А второ е, кога го најавивме ДНК, ова Раде, ова што се напуни салата ќе беше ради него. У јавност. Јасно, да. И ќе вика, ради Раде беше, дојдоа ради Раде. Вака ние сме чисти, никогаш не сме го најавиле, никогаш не сме негирале дека нема да дојде, никогаш не сме потврдиле дека ќе дојде. Сите што дошле за нас. Може да имало и исчекување дека ќе се појави,
раде, за жал не се појави, што не значи дека нема да имаме дует. Да, тоа. Мислам дека ќе се врати човекот во водите, па ќе направите нешто. А ние имаме више, ама Не кажувате. ама не кажуваме, ја кажувам, ама не сме да се пушти без негова дозвола. Да, реално. Така да. Ние сме другари пред се, ова е бизнис, шоу бизнис, еден ден ќе заврши, јас сакам да останам со него добар, он е добар човек, ни помогнал на старт и ние тоа го почитуваме и го цениме многу. Имав уши едно прашање, имам, нели у една емисија кажа дека ова е можеби последниот концерт на ДНК, дека некој од вас може да се пресели, да се замине. Да, имаше сериозна една работа со Андреј, ама за среќа или за жал, не знам како. Прашам, дали беше ти Да. приказната или Андреј кој... Не, ја имам, знаеш како јас многу сакам да си идам од тука, и ако бидел само у Америка. Така се осеќам таму, убав дел поминав и така се гледам според сам себе и како јас се доживувам, би се вклопил во тоа општество многу добро. А Андреј требаше да иде у Европа, што и да отидеше, ние пак ќе работевме, бидејќи една карта па блиско е, Визер, дали не се средува, знаеш, ќе се договориш, овие 15-2 недели имаме 2 концерта ваму и ваму, за снимање најмал проблем, како и да е, ја и Лазе у студио ги правиме песните, Андреј кој ќе дое ќе уснимам, како и да е демото таму ќе го добие. Супер, не отиде, али јас сум голема поддршка и да сакаше нешто да се надградува, не е ради финанси, не е дека он нема финанси, мислам дека не заработува од ова, него му е ова професија. Секој што се занимава само со музика, тоа му е професија, секој што работи 3 други работи, му е хоби. Така да затоа ние немаме сцена. Точно. Добро, сега кај нас не ни може да обстојуваш само од да бидеш музичар, нели? Ја обстојувам од тоа. Плата не се живее. Добро, ти Ја обстојувам од тоа. Да. Се бавам со тоа. Ретки се честни исклучоци, ретки се тие. Само што кај нас, знаеш, види, поише ги поштуваат тие од надвор што се него наши. Така било и ќе биде и секогаш ќе биде. Така уствари не е, така било е и ќе биде. Ќе биде, за жал. Види, знаеш како ја не можам да се љутам на Аца Лукас или на некоја Таировиќ и не знам Беквалац и ово. Тоа се луѓе кои улагаат и не се они криви што се они тука популарни од самите нас. Да спомнеш ти ДНК у Србија, дали 10%, 20% знаат. Знаеш, и било кој други да ги спомнеш. Значи, оваа работа сака, како и во секоја друга, сака константност, истреност, Нормално. честност и борба. Не да газиш преку лешеви, него да си прво, мене ми е по твојот пат да сидеш. И ако си ти у бизнис, ако јас сум у бизнис за коли, нормално е дека ќе гледам другата конкуренција, што прави, како се промовира, зашто е, ако е у моментот подобро од мене. Таму ми е инспирација, ај сега ја да размислувам како да направам. Тоа исто и со музика. Гледам, пратиме нова музика, па дали треба да направиме, па не, дали да останеме нова. Ај да видиме како да се промовираме на социјални мрежи, дали да тераме на TikTok, дали да се глупираме на TikTok. Дали само Инстаграм е доволно, дали треба да ставаш ецови кои се сега на YouTube па да имаш милионски прегледи, па луѓе викаат милиони има. Повеќе палеше тоа, сега не вреди. YouTube е една од најслабите платформи, станува послаб, освен што е добра за подкаст, иначе немаат време луѓето да отидат. Ново време ќе биде, све ќе биде на музички платформи, Spotify, и ние ќе почнеме од наредно поише тоа да го практикуваме, пошто зашто? Ти у кола кога ќе влезеш, немаш CD више. Ова немаш ти кај да го пуштиш. Ова ми е мене лична карта. Ова ми е сатисфакција мене. Стара ми е кола ти за тоа. Ама некои што имаат постари автомобили, имаат се уште CD. Кај мене нема CD и кај сите нови, не дека ја имам понова кола од тебе, тоа нема разлика. И ти ќе купиш за некоја година, дај Боже да купиш најбоља кола. Немаат фабрички, немаат CD, имаат USB, све е на Bluetooth, Spotify иде све и никој нема да уклучи YouTube да слуша. Повозрастните. Клинците од 11-12 кои веќе се разбираат, сите се на Spotify. И така да тоа е, ја им кажувам и на младите да се
фокусираат на тоа и тоа што секогаш го велев. Трендингот не ти пуни концерт, не ти пуни клуб, Да, не джаз, ти пуни сала. Еве, ние у последно време влагаме на трендинг, не знам, 15-ти, 10-ти, она, ме заволе, цевка, дали сумна. Да. Трендинг и колку вјуза имам и колку прегледи имам она. Ако утре ме нема, ја пеја на концерт. И Од дури А Чена до Ш. Лончаревич ви ја побара. Чена Лончаревич Да, препе. му ја продадовме, си Да. ја препеа и тоа е тоа. Тоа е прв пат да се деси у историја на македонска музика, да земеш македонска поп, тазе македонска музика, некои србин обично зимаат грчки, Да. турски мелоси и такви работи. Така да, јас сум прегорд на таа композиција. У моментов ми е една од омилените за пеење заедно со Милион денови и некој друг. Така да, дури Милион денови требаше да биде дуетска песна, ама не успеавме да се сними. У последен момент ни откажа со пере од нокаут требаше. Да, и така е наместена, ако ја слушате, сега ова од кога го кажав, кога ја слушнеш, Па да, го има тој вајб. Он, да, феноменално, ама од со добро образложение дека они го спрема албумот и дека сака да се посвети повеќе на заедничка песна, што не значи дека нема да снимеме понатаму дует. Ама ете не ми е криво као да ми е криво, наш песната поминува супер, поминува таму кај што треба и таа песна не ни очекувавме ние дека ќе помине пошто е балада, а денес се сака нели да е Содома, Гомора и сите тие работи, ама ние ете се вративме на бейзикот кај што ние сме препознатливи. Ама добро, тежи песната има. Па да, па и за тоа ја слушаат. На младите ја вака им викам, шо е, ова 100.000 прегледи има. Дечко, ти да имаш 100.000 публика, ти си фул со настапи цела година. Да. Органски збориме, нели? Ецови, сакаш сега подкастов кој ќе го гледаме, ако има 2-3.000 гледаност, може да има 500.000. Може да. Ки извадам од джеб 500.000 евра, дечко, ецови и тоа се сега легално купени прегледи. Да. Пошто се реклами, исто кој ти сакаш. Све за пари. Па да, ти сакаш да се рекламираш на, не знам, некоја телевизија, плаќаш реклама. Сакаш на радио, исто плаќаш и на YouTube. Па нормално. Затоа сега YouTube се заеба и мислам дека тоа ќе го регулира за многу брзо, ако неке да рикне. Мислам, као платформа ќе си стои, нели? Као музичка видео платформа, најака, но нема логика. Ја не ќе да уклучам на YouTube, ќе си идам одма на Spotify. Зашто? Зашто имам 7 реклами кои ме обврзува да ги гледам. Ај овде можеш да ги скипаш. Надвор, нема шанси. Германија, 20-30 секунди мораш да го изгледаш. Па рачунај ти се, па јеботе Бог, знаеш. Ама знаеш, у ново време треба и спотови да имаш за сите песни што ги правиш. Па и ја би рекол и да и не. Искрено и да и не. Така, не знам, така наложили или така више све се дешава. Што мислиш ти за тоа? Дека ако имаш песна, мора да имаш Не. Треба да имаш само добар начин на Инстаграм. Баш сега спот се снима со телефон и ако имаш добра идеја и креативност, може да испадне супер. Не треба да идеш сега ако гледаш и светските звезди немаат скапи спотови, него све им е добра идеја, добро спакувано, добар пиар. Па ти ако направиш некој, не знам, ево го Central C, земи го, UK drill артист, хип-хоп, ова Доджа, како идеше рефренот на Доджа, My bitch is gay. How can I be homophobic? My bitch is gay. Он само тој дел го стави на TikTok. Стана вирал, па после извади песната. Има милион други трикови и начини, затоа се добри социјалните мрежи. Ако убодеш и тебе песна на TikTok сега ако стане вирал пред 2 години е била пуштена, подеднаш му станува мегахит. И се враќа на Билборд. Не ни било, уствари, не се враќа, него доаѓа на Билборд. Има големи трикови, ама треба големи тимови кои работат малце out of box и се знаеш фокусирани на и да гледаат како работат странци. Таму работат големи тимови, Енар, имаат страшни пиар тимови, цела екипа маркетинг кој стои за еден производ. За Jay-Z ти знаеш какав тим стои? Да, сигурно. Ама Jay-Z е могул. Jay-Z не се го боли кур за сите. Пав Деди е Пав Деди. Да, име више изгради. Ти пози Дрейк знаеш колку луѓе стоят. Не кажува Дрейк, ја ова сега ќе опуштам, не бе, дечко.
правиш сериозни компромиси ти за тоа да го пуштиш. Да. Ама он пушта еден албум со Black Coffee и фанови викаат шо е ова. Абе тоа сака да го прави. Да, бе, тоа Пошто он е модерниот Beatles. Нереално. Нема продажба што рекорди што не ги поминал Дрейк. Значи не мора да имаш спот. Можеш да имаш visuals некој или видео да направиш, а да не е скап спот. Да. Пошто спотовите генерално младите не може да ги вратат. Младите денес за најбрзо да заработат се девалвираат сами себе и пеат Глупост. пет нивни, па не се тоа глупости, не би ги нарекол ја глупости, него би туги кавери кои не се македонски, него се повеќе турбофолк. Сега тоа публиката го бара, да, ама ти им го нудиш. Ако не ти ако ти сакаш да направиш имидж, тоа ќе го прекинеш. Да, и треба нешто свое да си направиш нешто по Свое. вкус. Па ти не си авторски пеач, више кога идеш пееш кавери. Ние со ДНК не пееме и ретки се тие што не пеат. Од тоа ја земавме несебично, односно себично си ја присвоевме Громови на душа и така имавме некоја прича околу тоа, така ги имавме поврзано и таа и испеавме на собствен концерт и дававме почит на некој кој ќе ни биде цел живот пример. И фали апсолутно и не само што фали, него не типичен пример на успех дека може со македонска музика, може да пробиеш сите граници. Иако он препеа за хрватски пазар и српски пазар. И така треба да е. И знаеш, мене ми е смешно кога некои викаат зашто пеат они на српски го продале јазикот. Не, они сакаат да се пробијат на тој пазар. Они се македонци. Ја ако испеам на англиски шо, зашто сум пел на англиски или на бугарски или на српски или на, значи немам ја афинитети, не дека сме возрастни, него некам да почнам со една и да уложам. У Србија е пазарот на балконот налага друго, многу инвестираш, пошто таму не те пуштаат дека ти имаш песна хит, кој ќе платиш, тоа ќе те пуштат на радио. Да, и голем пазар е и сите тие работи. Така да сума сумарум, како си задоволен од концертот што помина? Презадоволен. Кога и да погледнам, ја после 2 недели сватив што сме направиле 3. Чекаше да ти спласне? Не чекав, природно е тоа. Јас се симнав од сцена и сутевав од плачење, едноставно ми дојде. Реално толку души многу да дојдат за... Не е само за тоа, не е само за луѓето што дојдоа. Не е само што, не е за да дојдат луѓето. Прво луѓето енергетски поминаа, затоа велеа дека немало подобар концерт. Не е дека немало, него енергијата која беше таму беше стварно на многу добро ниво. И импресиите се само позитивни, сум преблагодарен за тоа. Кажи ми, имаше ли поддршка од колегите, од вашите колеги, од музичари, од сите, и од кој немаше? Па имавме, не знам од кој немавме, стварно не знам, али имавме од доста, од сите. Имаше, од некој се гледаше дека е тоа чисто колку, кога тргна возот нагоре, сите сакаат да влезат у вагонот. Имаше некој што е ради реда, имаше некој што стварно ни дадоа поддршка, дури спамаа за нас. Некои хейт коментари? Не слушнав хейт коментари. Општо од луѓе, не слушнав. Имавме, ние маркетиншки ја малце другачие го сакав да го играм и мислам дека се погоди како супер. Вложивме многу, не кошташе многу, благодарност за сите спонзори кои ни беа и стварно им сум благодарен и морам да ги прочитам. Адора Инженеринг, кои у време кога имаат мораториум не поддржа и секогаш поддржуваат македонска музика, Станица за технички сервис, Sportlife, Аджико, Join the Circle, тоа се овие Lucky Strike, Тесла, еден бренд Жан Митрев, Бифитер Јегер, една америчка фирма од нигде ни дае пари, сакаете, осеќа морална одговорност општествена, од Штип, дечките се могули у Америка, више се бават со транспорт. Не гледам од светлинува. Superior се вика и холистички центар. Холистички кај што ја цело време идам на акупунктура, многу што ми помага и Полиса плюс осигурување. Извини што ти ги прочитав, ама верувам дека некој од овие ќе застанат и кај тебе. Боже, гледат имаме потреба тука, ова е простор за... Така, пошто ова и време и после си бара монтаже, има повлекува луѓе
и дај Боже да има вака отворени места. И сакам да ти кажам дека добивме поддршка и од вас. Еве, ја на пример кога ти се јавив Тимире, ја те прашав, секој на кој му се јавив, му понудив пари, го прашав колку мисли дека треба. Сите вас, сите еве ти, Мија, Стефонатор, кој е мој омилен јутјубер. Тука Кој други? Ете ти нели реков. Не ми текна со кој други работевме. Имаше Камај, Навали. 5 беа сигурно. Ние сакавме да ги офатиме сите сфери. Буквално, и Лила Филиповска беше. Она ни е ептен другарка и пријателка. Беше на концертот? Јас не знам дали беше, не ја видов искрено да ти кажам. Не знам. Не ја видов, пошто имаше ја не памтам. Тебе те видов, ми беше најблиску, знам. Ти беше од мојата десна страна и од лева страна го видов Алек од The Kitchen. Алек од The Kitchen. И они треба да ти бидат покровители и спонзори, да имате добро мезе тука. Они се аеродромци. Да, они се аеродромци страшно добро. Обавезно, да, обавезно. Ке ти влезе Дејан од Баварија, мора чим го кажавме. Алек од The Kitchen да ги угостиш и тоа е тоа. Таман за гостите. Да. И не гледав никој друг пред мене, освен пред мене што ги гледав публиката. Они, Мија не кеше да ни земе денар. Ти не кеше да ни земеш денар. Кој беше друг што кажав? Стефонатор не кеше да ни земе денар. Лила не кеше да ни земе пари. Камај и Навали, они си го работат тоа професионално и нормално ни побара, ама ни дадоа многу попуст. И ете како македонски артисти сум ми благодарен на сите нив, но сите вие добивте, значи знам дека се расправавме, ти сам како ми кажа, брат, не можам да ти земам, брат, од поштовање. Не, ја ти реков, ти заработуваш од ова, ќе си трошиш време, ќе правиш прилози, картони, луѓе те гледаат за тоа. Знам, тоа ти е исто кога да не си ми земал пари, си побарал толку и сум ти рекол, окей, ти ми остави на мене, ја ти реков дали е волку окей, ти рече окей. Од ќе дојдов, ти ги донесов, тоа е како и на сите. И сакам да ти кажам, колку нас не почитували, тоа ми е мене исто како без пари, ама ја морам да почитувам. Мија заработува од тоа, така. Стеф стрима. Така да. Дава секој нешто прави. Беше и они, знаеш како Динев. Александар Динев на TikTok. Ама го фативме ние на TikTok таа популација, пошто ние немаме таа популација. Да. Значи, направивме една убава првен ресерч, кај ни треба, која е нашата популација. Јас и мојата екипа на Шршат. Значи, Айри Скреч тука, мора да ги пофалам и нив, мислам. Мора да дојдат тука на подкаст малце да кажат нешто. Обавезно. Тука беше Денис кој ни е роуд менеджер на ДНК и кој е најскорешен член на Шршат, тука беше Роберта Цуци, тука Нести е тука. Исто, значи сите они носеа кај што треба VIP карти, кај што тие коњопои се продаваа и сите тие работи, така да многу се истрочивме и за на крај јас ми диагностицираа после концертот 10 дена burnout синдром, кај што имав сериозни проблеми, тек сега се враќам малце у форма. Па да, почнав и со вежбање и све, ама имав така некои здравствени проблеми, кој е окей, да, фала му на Бог. Тоа ме радува. Кој е окей. Кога почнавме да збориме више за јутуберите, кажи ми кој ти е омилен и кој ти е онака без везе, што само постои лута и не знаеш што прави. Знаеш како, дали имаш некој таков порано имаше една сцена. Порано имаше многу добра YouTube. Имаше YouTube сцена која за жал се распадна и као најголем мангуп од сите GP остана, пошто на врвот он прекина. И со GP сум и ден денес у контакт, он е многу добро, квалитетно и воспитано момче. Доаѓа кај нас на журки, на ДНК концертот си купил и влезница. Фан наше, као што сум ја негов се уште. Ги поддржував у секој момент кој искочи, ми беа симпатични, знаеш, преку ног стана тоа. Дури бев и усоблекувална кога го направија оној Борис Трајковски у малата сала го однесов. Ја таму не знам синот, дали ти текнува. Не ми текна. Ја го водев настанот на така? YouTube Македонија. Да. Мислам, не го водев, работев за некој. Можда, не ми текна. Можда не ми текна, гледаш, али бев таму, влегов со сите, знаеш, се слика. Ја отидов децава да ги сликам, а децава гледаат дека јутуберите се сликаат со мене. И тоа беше интересно. И јас сватив они колку се големи,
и не можеш ти све да пратиш и тогаш колку се крена YouTube сцената. И Стефанатор до ден денес сум контакт со него, менуваме сликички, ќе си пишеме за нешто ако си требаме за нормални или совети. Предобро, дете воспитано. А тука, што викаш, дали има некој што не ни прави, веќе нема ни сцена. YouTube платформа нема, има YouTuber е професија, нели? Сега YouTube што правиш? Стримаш, што кажуваш на YouTube или има луѓе кои ја користат таа платформа за некои други работи, нели има некој подкаст стварно не ги знам кои се. Па нема, ја мислам дека нема. Не ги знам кои се. Ако ciljaš на некој да ме прашаш, да, ама вака стварно не ми текнува као јутјубер, знаеш. Нели обично стримаат, си прават контенти, зезанци. За јутјубери за мене биле Стефанатор, GP, Иван Ајнштајн, таа екипа Боби, Beatbox. И сите тие имале креирале некој контент за млади, нели? Да, имале некој правеле, не ја користеле као медиум и така. Затоа ти викам, ако имаш конкретно нешто да ме прашаш за кој, окей, вака не ми текнува од тие. Со човекот како стоите, со Лазаров. Кажи си што цело време ме хејте и да и против и тие работи, ма немам ја против, види. Јас на никаква нога не сум со него. Немам ни како да бидам, мислам, ја не сум љут, он е континуирано изфрустриран од моја страна, ама не знам зашто, нели? Никогаш не сум го спомнал, ова е можда прв пат директно кога ме прашува некој пат директно да го кажам, знаеш, некогаш се препознавал у мои постови на Инстаграм, он дури ми се јавил неколку пати и ме повикал кај негова емисија, ама јас тоаш не сум имал што да дадам и ферски сум му кажал, мислам. Може да го прашти него, сум му рекол, демек он ми се јавил и зборовите го цитирам биле, знам дека ти не се љутиш, знаеш што е шоу бизнис и он, знаеш, верувам дека играл на коцка и на тоа дека он тоа што ќе го направил и дис песна за мене и знаеш, јас ги гледам стигаат, ја не го пратам, не се пратиме, него луѓе ми праќаат и ја го гледам и сега, знаеш како е, у овој бизнис, ако си малце помлад и понеискусен, ако јас, не, ако те допира тоа, знаеш како, ти да си од челик па ќе те допре. Ќе ме допре ако е нешто вистина, нели? Или неговата замисла и на сите такви кои се занимаваат со тоа, сега не знам дали он јутјубер, какви контенти прави он, нели прави контент, јас од тоа што сум знал, а може тоа модерно YouTube сега, кој ја не го пратам, не дека не го одобрам, он е може единствен лик кој јас го знам со мое искуство, ајде да кажам, некој нели од 20 година, не сум видел поболно амбициозно створење од него. Кога кажувам створење, не е тоа негативно, него е човек кој по врз секоја цена сака да биде актуелен и да влезе у моментот, у жижата што е актуелна. Ако денес треба да се јадат говна, ќе си изедат говна. Ако денес треба да бидеме добри, ќе бидеме добри. Ако треба да плюкаме некој, ќе плюкаме. Ако треба да бидеме хуманитарни, ќе бидеме хуманитарни. Ама ја тоа го почитувам. И он бара начин како да биде актуелен. На крајот од денот, он знае што му носи тоа и што не му носи. И тоа е. И да, сите ми викаат, знаеш, ај брат, зашто не му вратиш ово на... Неговата победа ќе биде ако ја му вратам на него. Да, и тука не гледаме дали сум ја друга лига, него немам допирни точки. Нели, кога било со Слаткар, кога сме си враќале, Слаткар, јас го обожавам прво као артист. Он е страшно и добар бизнисмен и страшен талент у музика. И јас сум на same level, значи ние сме од иста бранша, па може да се удриме. Мислам не, да си ги размениме јавно, ако сака јавно мислењата да ги размениме, ќе ги размениме. Ја немам влакна на јазик и никогаш сум немал. Сега сум само повеќе размислувам трезвено и неќам на некој да му давам непотребно внимание. Ќе дадам на тој што го заслужува моето внимание, а не на тој што не. Иначе затоа велам за Лазаров тоа што го прави, така си одбрал, на тој начин сватил дека
дека он може да успее само со низ призма на драми. Нели? Да, ја И тоа е тоа. Драми, пошто, не знам. Па не, гледај, некој Доволно ни е драма држава, пуше драми. Ама да, некој прави, некој не. Еви и ти некое време, не знам, се чепне, јас сам ти пишав. Прекини, немој ствараш одбивност кај некој што е нормален. Нема потреба. Значи, ако си ти доволно, знаеш како велам, секој што е доволно креативен и талентиран, sooner or later, луѓето ќе го препознат тоа. Треба да си конзистентен со креативност и квалитет. Ако ја правам, да се ја залепиме ја и ти да ме удриш мене, ја ти гарантирам дека ќе имаш 100.000 views. Да се степаме тука онака, знаеш. И обратно не би. Да, па да. Тоа сакаат луѓето. Да, или ајде се договараме некој, знаеш, немам што договараме. Секоја чест за Лазаров за тоа што го прави и да продолжи тоа да го прави. Ако го исполнува тоа е тоа. Ако јас сматрам дека имам нешто да дадам кај него или он да ме повика за нешто што е нормално и за нешто што мислам дека ја можам да одговорам на тоа, нема проблем. Иначе ја претпоставам дека он мене ме мрзи без причина, а јас него го мрзам и го сакам за тоа што го прави, иако не, знаеш, не not my type of tea, како се вика, не можам да го кажам. Така да, тоа е. И тие биле последни драми, не знам. Знаеш. Немаме простор од драми, треба да се поддржуваме, ја мислам. Види, така да... ние сме мала држава, ама драмата го врти шоу бизнисот. Јас многу убаво тоа го знам. Тоа е трач, се, Да, така работи, луѓето ги пали се. Сегде у светот е тоа. Ти објави песна, па објави нешто, значи нешто добро, објави некој, не знам, докторат, ќе имаш 50 лајка, објави нешто друго, или луѓето знаат дека треба да ги фатиш на сентименталност, па и тоа прават. Види, генерално луѓето знаат кој е добар човек и кој го прави за поени, кој не. Така да знаат и спонзори, знаат и све. Квалитетот искача на крај и истрајност искача на крај. За мене најголем успех е тоа што финалниот, а тоа е кога имам настап, кога ми ги пеат песните и кога е пун клубот. Ние имавме турнеја од 20 години, 27 концерта кај што сегде беа преполни. У најмара рака полни. Најлошиот настап ни беше во Битола, бидејќи ние не сме таргет за таму, ама па тие луѓе што дојдоа 300, 250 или 300, не ме фаќате за збор, па мене ми у топ 5 концерти ever у кариера. Значи, неверојатно хајп имаш и неверојатно убаво си поминавме, знаеш. И ние сме едни од ретките кои ставаат и кога ќе биде празно, а не само кога ќе биде полно. Ја јавно го кажувам дека тој ни беше најлошиот настап у целата турнеја, не у цела кариера. Не у цела кариера. Да, од турнејата, а бил сосема добар. Така да кој сака што сака нека збори. И јас веќе за мене оставам да збори работата, сликите, видеата. Тоа се што си направиш. Да, а реков бројките се релевантни, бидејќи социјалната мрежа, луѓе кои живеат нереално и во виртуелниот свет не поминуваат. Јас кај да отидам и се вратите сегде отворени. 70% од тие што се инфлуенсери и што работат, па да кажам и 80 да отидат у едно диско, ќе платат карта на врата, нема ни да ги препознаат. Јас, да не се сватиме погрешно, ја кај што идам, настојувам секогаш да платам. Значи, сакам да платам. Тоа е големината на еден човек и така се поддржува сцена. Ни скупување на CD, ни скупување на билети, влезници. Тоа е тоа. Јас си купив CD, а ова ти што ми го даде сега за жена ми ќе го дадам. Ако си имал на дома и ја дома така. Ако ова е од ексклузивните CD-ња, имаше и секоја продажба, се уште у југото оставивме за продажба, и кога има сега настапи, секогаш и кога има некои хуманитарни настапи, ќе имат CD-ња, кидат во фондација Марко Божиновски. Тоа сад да кажам да ги поздравим Марко Божиновски фондацијата, наскоро и тука ќе дојдат, така да сите што сакате да донирате, таму ќе се собираат средствата. И CD-њата, дел од средствата од продадените влезници беа донирани таму, кај Рики и кај Сашка.
Ќе биде правилно распределени. Да, они ја не им се мешам више, ама знам дека ќе бидат правилно, знам дека они ми израснале, знам каква фамилија се, колку се воспитани. Мислам, у иста фондација заедно што сме Така, партнери на ете, фондацијата. баш ми е драго дека си, за жал сме членови таму и мене ми е многу драго. И реков, секоја продажба од секој CD и CD-њата таму што се продадува на самиот настан ќе бидат овакво донирани и веќе беа дадени. Значи све што се продава иде 50% иде за нив. Панчо, мило ми е, више правиме сат и нешто време мое, така да фала ти што дојде, фала ти што постоиш, се надевам дека уште поише ќе не радуваш со уште подобри настани и све со ДНК, со ти како диџеј и ништо, само едно огромно фала што дојде тука и што одвои време за Тама тебе. работа. Фала на брзинка се договоривме. Ми се допадна супер домашна атмосфера, опуштено си зборевме. Верувам дека ќе им се допадне на твоиве гледачи и не само тоа, туку ти посакувам многу спонзори, ама да си останеш доследен на квалитетот, да не правиш драми, него да викаш личности, некојаш некој ќе ти помине подобро, некој полошо, ама тереси го и наоѓај, прави ресерч, теми добри, едукативни. Да имам 2000 луѓе да видат, 2000 се голема бројка. реално. Да не се лажеме, да. биде Природно организирано. и ако им смениш и мислење на некој и ги едуцираш на некој начин, поготово младина, ќе ти бидат благодарни и родителите и знаеш ќе ти имаат онде у subscribe да гледаат што им одговара, нели? Некојаш мене ќе ми одговара да гледам глумец, некојаш спортист, некојаш Да има пејач, да некојаш артист, некојаш некој инфлуенсер, social media king и така. Да шараме. Тоа е, фала бомба. Фала ти многу. И МЗТ е шампион, знаеш. МЗТ е шампион, да. А вие се гледаме у следното издание на Бомбакис подкаст. Пишете кој сакате да биде гостин.